Освен што потешко може да ги најдат, немаат пари и да ги платат овчарите да им го пасат добитокот. Платата за овчарите и до 500 евра месечно. Сточарството пропаѓа, се пожалија дел од одгледувачите на овци во Штипско поради ниските откупни цени на јагнето и млечните производи, а зголемените трошоци на производство. Овчари тешко да најдеш, овчарца да најдеш треба 500 евра да му даеш месечно плата. И дека ако му дам ја 500 евра на мене, што ќе остане лајната? Тешко, ептен е тешко. Сега за овчар да најдеш за работа, некој не можеш да најдеш за работа. А плюс тоа не иде, стоката не иде. И оваа година поддршката за овчарството нема да изостане. Програмата за рурален развој предвидува субвенции за плата на овчарите и тоа во висина од 80% од просечната бруто плата. За чување и пасење на овци, кози или говеда на ливади кои се наоѓаат на надморска височина поголема од 700 метри, сточарите може да добиваат субвенција од државата за зголемување на нивните плати. Помошта е неповратна, се добива за едно вработено лице на 150 овци, 50 кози или 80 говеда. Од друга страна, за спас на сточарството, Асоциацијата на земјоделци предложи до 30% повисоки субвенции за зголемување на стадата, односно оние сточари кои ќе го зголемат бројот на добиток во однос на претходната година да добијат повисоки субвенции. Едно јагне кошта 3000 денари. А секое субвенционирање за зголемување на основното стадо е 50%. А 700 динара не е 50% од 3000. И затоа ние побарахме во нашите предлози во програмата за оставено женско јагне минимално да се плаќа 1500 динара, за да бидат самите сточари заинтересирани за оставаа женско јагне. Инаку 700 динара делуваат дестимулативно за зголемување на основното стадо. И уште една помош од државата за сточарите, 50% кофинансирање на трошоците за набавка на високо приплодни грла на добиток, овци, кози, говеда и свињи. Барањата за средства од програмата за рурален развој за набавка на ваков вид на добиток и тоа за временскиот период од 1 октомври до 31 декември ланската година се поднесуваат до крајот на февруари.